Павле Богоевски е еден од поистакнатите, меѓу најистакнатите борци за Шаровата револуција. Дали после овој 51 ден може да направите едно резиме на оние притисоци или закани може би со кои се соочувате во текот на овој период од животот на Шаровата револуција во Македонија? Единствена константна работа кај притисоците дека секогаш ги има, пошто кога почнавме па до сега, а тие еволуираат, сменуваат и стануваат се по-радикално. На почетокот, кога почнаве протести на 12 април, нели почна беа насилни, и диктатурата на властите е секогаш спремна да одговори на таков тип на активност, така да притисоците тие два дена беа со примена политиска сила на самите протести, и после тоа со кривично правни прекршувања последици за луѓето кои што учествуваа во протестот. Е сега од кога почна ненасилниот дел од Шарената револуција, на основањето со балони и се што следеше понатаму. Тие не можеа веднаш да продолжат со истата острина на притисоците, меѓутоа тоа не се чека престанат. Први удар се најдоа приватните стопанственици, односно собствениците на хотелите, локалите, рестораните и кафаните, кај кои што се собираат луѓе пред да дојдат на протест или кои што отворено ја подржуваат Шарената револуција. Еден период беа на подложни буквално на непрекинати инспекции. Огромни казни се доделени, казни буквално за глупости, казни за работи кои што биле толерирани со години претходни и така надам. За да после тоа притисокот се префрли врз невладиниот сектор. Сведоци сме на прогон од страна на НЕТ, Прескури, Република и така натам, кои што со противправно стекнати податоци, лични податоци за припадници на невладиниот сектор, ги изложуваат на тапет, ширијќи дезинформации, лаги и клевети. За да на крај, кој видел дека и тоа не успе, кој видел дека сме, така, кога видел дека сме сплотени едни со други, тргна веќе со многу порадикални облици на притисоци. Првото е односувањето на полицијата, од кога Чавков повторно се врати на функцијата министер за внатрешни работи. Полицијата е отворено непријателски настроена кон нас. Значи, противправно ни ограничува места доке што можеме да се движиме, доке што не можеме да се движиме. Многу е поголема репресијата од аспект на легитимирање на луѓе после протест, нивно повикување во станица. Исто така противправно, бидејќи за прекршок се без елементи на насилство не можете да повикате некој во станица. Тоа се издава платен налог и после тоа се тече по ставка. За да на крај веќе имаме конкретни апсиња со закани од кривично дело, како што беше пред некој ден, кога возачот на комбет и комбето на Шарената револуција беа пресретнати и возачот беше приведен. И се до тоа кулминираше со палењето на возилата на двајца подржувачи. На двајца луѓе кои што имаат подржувано Шарената револуција, приватни стопанственици на локал во Дебармал. Паралелна ситуација во време секој од нас што е поистакнат, има лични закани преку социјалните мрежи, телефонски повици и така нато. Меѓутоа, тоа не небоскрабрува ни малку. Ние... Колку вие и протестирам, успевате да го одржите, да ги одржите овие шарени, ова шарена револуција, овие протести, да поминат мирно, без инциденти, без конфликти? Значи, нема... Колку е тешка вашата задача? Нема... Изненадувачки не е тешка, ама тоа не е тешка бидејќи таа задача не е како што вие ја опишавте. Значи, нема што протестираме или шарена револуција да смирува, да држи под контрола, како што рекав некој и така натам. Секој од нас го изразува правото на протест. Ние рековме дека шарена револуција дека овие протести се немирни, но не насилни. Автоматски секој што ќе посегне по насилство не е дел од шарената револуција. А сите што доаѓаат, сега за сега, не знам што колку време ќе може да се издржи, бидејќи политичките мајмунуци, провокации и деструктивни потези на владата продолжува. Сега за сега секој од нас е сплотен зад тој принцип на ненасилност и така да во реалност на терен немаме голем проблем да одржуваме мирен. Има ли граѓани со повеќе адреналин кои што би сакале веќе да го манифестираат своето незадоволство на друг начин, да се влезе во собранието на некои други институции? Се разбира, има не само сега, веќе како што е почетокот. Меѓутоа, таков чекор не е нешто што шарена револуција протестираме или било кој друг. Во моментот може да се земе на грб да го организира. Прво, како што реков, шарена револуција не е насилен протест, така да било како влекување, како што вие прашавте, во таков тип на институција не е било до таа шарена револуција. Втора работа, јас сигурно никош не би се осмелил да ни да учествувам во одлучување за такво нешто.
Меѓутоа кој да одлучи треба биде свесен дека луѓето живеат на грб денес. Не забораваме со кого имаме работа. Денеска блокиравте оваа сообраќајница во знак на незадоволство. Да. Дали се планираат други начини, да, други форми на, да, дефинитивно, ваша активност, што би значило прекин на досега во обичаените секоја вечер протести пред влада? Не. Едното не го исклучува другото. Уште сега, за сега сме сигурни дека до крајот на оваа недела продолжуваме секаде. После ќе видиме временски услови, политички околности и така натаму. Меѓутоа паралелно со тоа имаме и поеднодневна или ноќна акција. Таквиот тип на активности ги продолжува се шири. Значи, облиците на револт и на организирано и артикулирано изразување на граѓанскиот револт ќе продолжат да се шират, продолжат да растат и да се повеќе и повеќе. Бидејќи се дека нема правда, нема да им дадеме мир, нели? Дали постои во план некој може би да се селите во Шарената револуција во други градови? Значи, има. Шарената револуција не е само во Скопје, само на Кафедрија. Ние секојдневно имаме во повеќе, најмалку во 5-6 зимални дневни кои сме имали во 12-19 градови во Македонија протест. Шарената револуција веќе таму нема потреба да им извезуваме ништо од Скопје. Тоа е убавото, тоа е нешто што е толку изворно и од самите граѓани што потекнува, што нема никаква потреба ни од извезување на идеи, ни од ширење памети и така натаму. Самите луѓе се организираат и го прават тоа што го прават. Тоа е прекрасно. Имате постојани поддржувачи, постојани приверзаници, активисти, граѓани кои што не се служуваат со овој систем. Што со оние што им порачувате на оние кои што се ваши Facebook поддржувачи, а кои што инакаму се пасивни следбеници, галам поддржувачи? Секоја поддршка. Секој облик на поддршка е добре деден. Facebook поддршката или поддршката по социјалните мрежи има огромна улога во ширење на идејата зад Шарена револуција. Меѓутоа, конкретната порака е дека е крајно време да се направи барем за 2 сати логов, да се исклучиме од социјалните мрежи, да дојдеме на улица. Секој човек е потребен. Ова не може да оди без крај и мораме да бидеме многу посилни, многу погласни на улица за да го добиеме тоа што сакаме да го добиеме. Ќе го добиете? Веруваме дека ќе го добиеме.